12 pripadnici на македонската армија кои биле логистика на МВР во Охрид од вчера се во самоизолација. Тие престојувале во полициско одмаралиште заедно со 7-те специјалци од единицата за брзо распоредување кои се покажаа позитивни на коронавирусот. Од генералштабот на армијата потврдија дека станува збор за војници кои поради прогласената вонредна состојба биле испратени на испомош на полицијата. Припадниците на армијата кои засега не пројавиле симптоми ќе бидат тестирани, откако вчера биле завршени епидемиолошките анкети. Во самоизолација и персоналот на одмаралиштето, кој поради ситуацијата не е во функција, но 11 полициски службеници кои престојувале таму. Од МВР вела дека сите се во добра здравствена состојба. МВР во соработка со Институтот за јавно здравје ги презема сите необходни мерки за спречување на понатамошно ширење на заразата. Апелираме уште еднаш до сите полициски службеници да ја користат заштитната опрема која им е ставена на располагање и со тоа да го заштитат своето здравје и на своите најблиски. Соопштуваат од МВР, директорката на санитарниот и здравствен инспекторат Сотирова Бухова во врска со овој случај кажа дека се работи на откривање на нултиот пациент од кого тргнало пренесувањето на вирусот меѓу оваа група на полицајци. Имаме 7 позитивни од споменатите лица и 39 контакти, плюс се уште се вршат епидемиолошки анкети за контактите на овие лица во Скопје. Во однос на прашањето како кој е нултиот меѓу нив, епидемиолошката анкета на крај ќе го даде тој одговор. Со ова, во моментов 46 полициски службеници се изолирани, а вкупно 13 се позитивни на COVID-19. Покрај новите седумина, еден од СВР Скопје, двајца од СВР Тетово и еден од единицата за специјални задачи. Случајот со новозаболените полициски службеници покрена и своевидна кавга меѓу првите луѓе на МВР и на одбрана. Министерката Радмила Шекеринска вчера објави дека четворица од нив биле на прославата на денот на полицијата. Веднаш по ова, министерот за внатрешни Наќа Чулев и испрати демант на владината колешка, оценувајќи дека се дезинформација наводите дека полицајците биле заразени на прославата на 7 мај. Вице-премиерката повторно врати, објаснувајќи оти не рекла дека полицајците се заразили на прославата, туку дека само учествувале на настанот по повод денот на полицијата.